Нова гумена брана ќе го подигне нивото на река Брегалница во централното градско подрачје во Делчево. Од петте предложени концепти граѓаните на општината го избраа проектот подигнување на нивото на река Брегалница со гумена брана на денешната втора форумска сесија во рамки на програмата за управување со речниот слив на река Брегалница. Според организаторите, проектот ќе треба да се реализира од јануари до декември 2014 година. Денеска се одржа втората и последна форумска сесија од проектот План за управување на сливот на реката Брегалница на тема води. А од предходната сесија произлегоа пет концепти за предлог проекти, од кои граѓаните како најприоритетен го изгласаа проектот за подигнување на нивото на реката Брегалница со гумена брана. Им се заблагодаруваме на сите граѓани за учеството на двете форумски сесии и што дадоа свој допринос во изгласувањето на овој проект. И исто така сакаме да соопштиме дека проектот ќе биде реализиран од јануари до декември 2014 година. За овој проект општината ќе има на располагање финансиски средства од 60.000 франци, од кои 10.000 се собствено учество, а 50.000 франци донација од Швајцарската агенција за развој и соработка.